Познатиот балетан со меѓународна репутација Игор Киров, еден од најистакнатите балетски уметници и кореографи во доменот на модерниот танц. Танцува од дете, а пошироката јавност го забележува неговиот талент на фестивалот Макфест во 1990 година. Директорскиот мандат на Хрватското народно казалиште во Сплит, Хрватска, тамошната јавност вели дека ќе биде запаметен по издигнување на овој ансамбл за неколку скалила погоре, пошто ќе ја запамети 2020 година Киров, вели. Вака, за мене лично претставуваше, како и за сите кои се бавиме со било која професија, имаше успони, имаше падови. Јас се потрудив колку што можам од оно што го имам пред мене да извлечем најдобро што можам, што се однесува на професионален план. Почетокот на сезоната, малку пред да започне пандемијата, ја направив „Посетување на пролетта“ на Стравински, една доста захтевна представа која што од мене тражеше многу работа, заедно со оркестарот на ХНК во Сплит. А представата помина добро, се одиграа 10 представи пред да се затвори целиот театар. Пандемијата е голема лекција за сите, но ние уметниците, визиите и идеите секогаш остануваат во нас. Плановите се префрлуваат за 2021 година со нов проект во Народен театар Штип, изјавува Киров. Планираме во Народниот театар во Штип да ја направиме представата „Кралот Едип“, една кореодрама со која што ќе одбележиме 70 годишни од постоењето на Штипскиот театар. Кореографските достигнувања на Киров сѐ повеќе се надминуваат, така што неговите представи се еднакво добредојдени од Македонија во Кореја, Италија, Германија до Куба. Срдечен поздрав и многу здравје до Штипјани. Па, јас само сакам да ги поздравам сите, да им честитам пред време или во адванс една среќна нова 2021, да е прво здравје, а останатото ќе се дојде само по себе. Доколку имаме здравје, сѐ друго е дофатливо и сѐ друго е пред нас. Значи, здравје само и сѐ друго ќе си дојде по себе.